Со одиграните до сегаш 11 кола заврши првиот дел од првенството во првата македонска фудбалска лига. Вториот дел ќе започне во петок со единствениот првенствен надпревар помеѓу екипите на Шкопје и на Брегалница, кој ќе биде пренесуван директно на телевизија. Останатите пет средби наместо во недела поради изборниот ден ќе се одржат во сабота. Брегалница првиот дел го минува на високото четврто место на табелата со освоени 19 бодови или со 7 бодови помалку од првопласираниот Шкопје кој освои 26 бодови. Зад Брегалница се повеќе реномирани екипи, меѓу кои актуелниот првак Шкендија, потоа Струга Трим Лум, Работнички, Борец, Македонија Ѓорѓе Петров и други. Брегалница по првите 4 нерешени средби нанижа 5 победи и доживеа 2 порази со гол разлика од 19 постигнати и 14 примени голови. По средбата со Шкопје, Брегалница ќе игра дома со Скопје за да потоа гостува на Шкендија. Во секој случај Брегалница добро одигра во првиот дел, но тоа не треба да залажува, туку така треба и да продолжи во следните надпревари во вториот дел, односно вкупно 22 кола.